Во рамките на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во тек е имплементација на проектот Воведување и спроведување на мерките за заедничко уредување на пазарите, финансиран од ИПА на Европската Унија со буџет од приближно 900.000 евра и во траење од 26 месеци. Имплементирањето на овој проект е од голема важност за македонското земјоделство, бидејќи ќе придонесе кон зголемување на пазарните можности, економскиот развој и севкупното производство во земјоделскиот сектор, велат надлежните. Истовремено, подобрувајќи ја конкурентноста на земјоделскиот сектор во согласност со барањата за пристапување кон Европската Унија. Министерот за земјоделство Рианит Хоџа, кој присуствуваше на потпишување на меморандумот помеѓу задруги од Македонија и Бугарија, истакна: Ни претстои уште поголема работа и уште поголеми предизвици кон целосно исполнување на европските стандарди и модернизација на споменатите сектори и политики, што ќе резултира со зачленување на Република Северна Македонија во европското семејство, за што е потребно да вложиме максимални напори и да придонесеме за реализација на оваа цел. Проектот ќе им помогне на институциите и на приватниот сектор во уредувањето на бараниот сет на национални пазарни стандарди за свежо овошје и зеленчук на внатрешните и извозните пазари на Европската Унија и секако како и помош на Министерството за земјоделство во политиките за заштита на земјоделски производи од нарушувања предизвикани од флуктуации на цените и нелојалната конкурентност со која се соочуваат производителите.